Едно лице починало, а пожарникар е повреден во пожар на куќа во Кучанско Ризари. Дојавата до територијалната противпожарна единица Кучани пристигнала утринава во 9 часот и 52 минути, пошто тие интервенирале на гаснење пожар на семејна куќа на улицата Љупчо Сантов Безброј. Интервенирано било со 3 возила и 5 пожарникари, а при гаснењето помогнали 4 мештани. За жал, екипите не можеле да спасат 80-годишна жена, која била во куќата и починала при пожарот, а при интервенцијата бил повреден еден пожарникар. По гаснењето увид на местото на настанот, вршеле полициски екипи од полициската станица Кучани.